Добар ден, вие гледате Аргумент. Моја гостинка е судиката Маргарита Цаца Николовска, председателка на работната група за уставни измени. Ова тело има прилично голем наслов и ние го скратуваме практично. Но сепак, утре усвојувате деловник за работна на оваа работна група и треба оваа група да го подготви практично текстот за иницијатива за уставните измени. За нацрт иницијатива за измените на Уставот. Што би содржал тој деловник? Па тој деловник е нешто кое што го работевме веќе два состанока, две средби, после конституирањето на оваа работна група. И во главном се задржува за она што значат одредени правила за самата постапка за работењето. Колку луѓе сме, што ни е надлежноста која што ја влечеме од решението на министерот, од заклучоците на собранието, па понатаму одлуката на владата за формирање на оваа група, како ќе работиме, колку време ќе се зборува, реплики има, нема, чисто едноставно да си има еден ред во постапувањето, за да дадеме една можност за презентирање на начин на работа кој што е согласно одредени правила. Да. И немате рокови, тоа е јасно на јавноста. Јас и денеска дадов изјава дека рокови нема, меѓутоа идејата е колку е можно побрзо да се сработи она што е потребно. Она што ве притиска е започнување на преговори. Треба да бидете ефикасни. Апсолутно, мислам, затоа сме и како работна група, која што е составена од експерти, тоа е името кое што... Навистина ли се експерти? Па знаете како, прво е големо прашање кој го дава тој назив експерти. И кој смета дека кој е експерт во одредена област? Да, меѓутоа факт е дека луѓето кои што се, она што е делка од експертите, тоа се професори, тоа се поранешни суди, уставни, тоа се луѓе кои што има допирни точки не само со уставните промени, имаме еве историчари кои што ќе помогнат во целокупното презентирање на аргументи за евентуално потреба. Ќе помогнат или ќе одмогнат? Заради тоа што ги знаете ставовите, историската комисија прилично зациментирана со позициите околу идентитетот. Значи, околу гледање на историјата како ако го светска имаме, историја. Ако го имаме во предвид нашиот мандат, ние воопшто не се впуштаме во историски расправи. Меѓутоа, со оглед на тоа да еве слушам дека ќе сме дотакнале нешто од идентитетот на македонскиот народ, ако ништо друго, барем она што е текст во преамбулата, она што е целокупен пристап од некој историски аспект, не зборувам за историски аспект кој што го работат овие две комисии, македонската и бугарската, напротив, нешто што може би би требало во аргументацијата да се даде одредено појаснување, во колку се јави за потреба. Затоа сметам дека ние имаме еве доктор на науки по мултикултурализам. Тоа е нешто кое што кога имате повеќе народи, кога се тие дел од конститутивен дел на народот кој што ја создава оваа држава, добро е да има и презентирање на едно нешто што значи вредност на тој мултикултурализам. Конститутивен дел ли се бугарите? Ги знаете критиките кои се однесуваат на внесување на бугарите? Знаете и улогата на бугарите во македонската историја, значи, како фашистички окупатори? Тоа е сега прашањето е како би можело тие да бидат дефинирани како конститутивен дел од останатите кои ја создале ова држава. Ај вака обратно ќе тргнеме. Добро. Дали помеѓу македонците немало поддржувачи на
некој режим. Дали помеѓу турците, дали помеѓу албанците, дали се помеѓу сите. Се разбира дека сите, имало. И секаде има, тоа да се разбереме. Тоа историјата го има запишано. Ама не е само тоа. Да. Меѓутоа, во самата преамбула стои овој народ или делот тој народ кои вредности ги почитува и за кои вредности се бори. Се залаг. И се бора. Тука го имаме, да. И Крушевскиот манифест, тука го имаме Асном, тука имаме рамковниот договор. Значи, имаме повеќе елементи од кои што се црпат вредностите. Да. И ако убаво се прочита преамбулата, ќе се види дека тоа се народи кои што ја имаат во предвид, го имаат во предвид минатото, ја имаат во предвид сегашноста и оно што е многу важно, имаат во предвид и днината. А иднината знаеме, е на кон, цели почитување кон... абсолютно да. На, на сите оние вредности за кои што зборувавме. Да, добро. Сега, една од критиките се разбира е 3504 луѓе кои се запишани во уставот, во пописот како бугари. Има некоја бројка околу 1143 кои говорат бугарски. Вакви бројки најдов околу да, јас ги видов тие бројки. Да, тоа се премали бројки. Вреди ли толку мал број на луѓе, бугари, да бидат сепак запишани во уставот? Значи, во име на, оно што велите, цели некои околу вредностите и започнување со преговори со Унијата. Значи, тоа е целта. Тоа се вредности кои што ние сме ги зацртале во нашите документи, меѓутоа не треба да заборавиме дека ние сме превзели меѓународни обврски. Кои што меѓународни обврски мораме да ги почитуваме докрај. Јас знам дека реакцијата ќе биде само позицијата била, а не било опозицијата. Меѓутоа, за надворешниот свет е важно државата. Затоа што сега се они опозиција, овие се позиција, утре тоа може да се смени. Меѓутоа, како држава, мораме да имаме консензус во следење на една одредена цел која што е важна за сите. Да. И во таа насока, сите овие елементи треба да бидат презентирани и треба да се употребат за таа цел. Ние сме ги прифатиле меѓународните обврски, тие се влезени во таа преговарачка рамка, каде што има елементи кои што многу го штитат нашиот идентитет, го штитат јазикот, штитат вредности кои што и нас ни се вредности и во уставот, и во целокупното живење. И оно што е особено важно е вредности кои што се предвидени и од меѓународната заедница. Јас повторно ќе кажам, многу луѓе можеби ќе бидат незадоволни. И многу луѓе можеби ја следат политиката како одредени личности во Бугарија се однесуваат спрема нас. Ќе говориме и за тоа, како да. Ние. Да. Меѓутоа има некои работи кои што треба да се прифатат како нешто кое што треба да го цениме и да го гледаме од повеќе агли, да речем. Да. Добро, околу опозицијата, ви причили што не е опозицијата дел од работните групи? Да, јас одма реков дека е жалосно што опозицијата не прифати. И што одредени членови на кои што, не членови, него одредени личности на кои што им било понудено да дојдат од некој за нив познати причини, едни прифатиле, па се повлекле, други уште во сам почеток не прифатиле. Меѓутоа, тоа не е добар пристап. За мене е пристап да се собереме аргументи и едните и другите да дискутираме. Тоа е работа на оваа работна група и тоа е воопшто можност да се покаже колку сериозно ни ова прашање го гледаме, колку сериозно сакаме да пристапиме кон оваа стратешка цел влез во Европска унија и она што е уште поважно е да можеме да ги презентираме сите аргументи за да македонската јавност, кога зборувам македонска, мислам целокупната, на сите граѓани, да видат кои се аргументите. И ако сакате, во крајна линија, и тие сами да оценат.
Многу е распространето политичкото гледање на овој проблем. И политички е. Ќе се согласиме. Знаете како, целиот живот е политика. Да. Да се разбереме. Да. Меѓутоа, оваа политика која што овде се води, сега е толку спротиставена да едноставно сметам без аргументи не може граѓаните да се убедат или да оценат што е потребно, што не е потребно. Или што е штета ако одредени народи, делови од народи кои што не се влезени во создавање на уставот, сега треба да влезат. Самите уставотворци во преамбулата ги наведуваат. Македонскиот народ и дел од другите народи, албански, турски, влашки и така натаму, реченицата завршува, не завршува, него продолжува и други. Значи, самите уставотворци ја оставили отворена вратата можноста, во оваа насока, да може да се дополнува ова и со други народи. Со тоа ви се дава легитимитет, но... Апсолутно. Да. Јас знам да направам споредба, и јас тоа сум го кажала, со творците на конвенцијата, Европската конвенција за човекови права. Вие сте поранешна судика, да не заборавиме на да, во Страсбур. Значи, тоа искуство тамо што сум го стекнала во однос на толкување на одредени зборови, во однос на толкување на тоа што се сакало да се постигне со таа конвенција, е многу битно. Да. Ке ви дадам еден пример. Во делот за дискриминација се посочени голем број на основи по кои што може да се направи дискриминација и може да се утврди таа дискриминација. Набројувајќи ги основите, на крај вели и други. Отворена врата и во текот на времето творците на конвенцијата не знаеле какви све основи можат да настанат. Да, може да биде стапица. Визијата... Може да биде стапица, но може да има различни толкувања во различни правци. Стапица кај неразумноста. Меѓутоа, стапица кај разумноста не може да биде. Затоа што разумот и вредностите на овој народ, оној народ и на сите народи. Не, говориме за различни конвенции, затоа не би требало да и во колку, да биде стапица. Во колку некој утврдува дека треба уште нешто да се дополни, да се додаде, а тоа е се со цел да се исполни она што е целта на Европската конвенција за човекови права, да се штитат човековите права. И овдека пренесено, значи се штитат, ако ништо друго, права на одредена група на луѓе, кои што ја сакаат оваа држава, кои што се граѓани на оваа држава, кои што живеат тука, и да не ги мешаме, да не го мешаме нивното однесување. Со однесување, со политичките изјави, да. На бугарската држава или дел од бугарската, да не мешаме политика со она што одредени политичари кај нас го злоупотребуваат и да не мешаме со она што се случува, што се случуваше со основање на оние здружења, на клубовите, кои што дополнително после ги спроблематизира односите. Законито се постапи во делот на нивното затворање. Клучот, велите, беше законит, тоа сакате да кажете. Заради тоа што кај предметот Ратко имаше еден друг проблем, меѓутоа и во тој предмет се укажа дека одредени работи кои што може би не ни одговарат, не зборувам само за македонците, тоа се однесува апсолутно за сите, дека треба на некој начин да се овозможат, ако ништо друго, барем да се развие некаква дебата, да се види во што е проблемот со нивното формирање. Еве, ние сеа донесовме закон, во кој што се обидовме рестрикциите на правото на здружување и рестрикциите на правото на изразување да ги
сведеме под рестрикциите кои што конвенцијата ги одредува во членот 10 и членот 11. Во колку овие предмети отидат пред Страсбург, секако дека Страсбург ќе го цени и овој закон преку неговиот квалитет и преку она што се сакало да се постигне. Или да кажам дека она се што е врзано за Холокаустот и она се што е врзано за фашистичките режими не се прифаќа како оправдување да. За да нешто се организира, за да нешто во име на човековите права. Да. Значи човековите права постојат, тие се категорија за сите. Меѓутоа има апсолутни права и има права кои што се ограничени. Е, мунасипот на целата държавна структура и фигура е тој баланс да го утврди и да не се изедначува само со во негативна конотација и према едните и према другите. Државата има своји инструменти за казнување, условно речено, или за реакција на оние кои што не ги почитуваат вредностите во Уставот за кој што зборував. Да. Многу е битно да се сватат овие работи. Многу е битно да се има во предвид што се може да се јави како проблем, а што ние како граѓани можеме да го расчистиме имајќи во предвид правата на другите. Тоа што Бугарија не ги почитува, а пресудите на Европскиот суд за човекови права е проблем кој што треба нив многу да ги засегне. Но не ги засега и нема никакви последици кон нив, значи, за нив. Вака да ви кажам... Правдата всушност тешко патува, нема, односно таа е рестриктивна. Не да нема последици. Знаете селективна. Како, може во некој случај да зборуваме дека е селективна, меѓутоа селективноста е нешто кое што за вака кратко време прво не може да се дообјасни и селективноста не треба да биде во негативна насока. Селективноста треба да се оценува од еден друг аспект. Меѓутоа, како велат, селективната правда е поголема неправда. Меѓутоа, во овој случај, кај бугарската држава, проблем е неизвршување на одлуките. И она е критикувана за тоа. И, во срцето на Европа. Ние, и Европската унија е Советот на Европа. Да, ама да. Ние како велиме... или голем дел од граѓаните велат... Но исход нема. Никаков исход нема. Да. Има исход. Има, меѓутоа, меѓународните инструменти се присутни. И меѓународните инструменти на еден или на друг начин ги казнуваат да. Преку да. Шенген, зоната, сакате да кажете, поведување на еврото? Апсолутно. Сеа, економски е еврото. Меѓутоа, и во таа економија е многу важно однесувањето. Политичкото однесување. Во однос на да. Одредени проблеми. Бугарија направила устав таков каков што е и ние не можеме да се мешаме во пристапот на една држава како ќе организира. Па и францускиот дали, устав не е различен дали е, дали да. Е тоа граѓански, дали е тоа национален, ненационален. Тоа е нешто кое што државата суверено во тој момент на сметала да. Дека е така потребно. Меѓутоа, човековите права како год да се, треба да се почитуваат. И нормално сите оние рестрикции кои што се наведени во конвенцијата, а многу добро разработени во праксата на Европскиот суд за човекови права. Зашто сте вие експерт? И од овде треба многу да. Работи да се влечат. Да се извлечат. Ако дојде до несогласување во вашата работна група, како ќе постапите? Сеа деловникот уште не е усвоен, да. Меѓутоа можам да го кажам со мнозинство во гласање од членовите да. На тоа е јасно, демократски да. Некаков механизам. Тоа е демократски механизам и тој ќе го примерува. Да.
Но ако сака некој од членовите да излезе, изразувајќи го своето несогласување, дали ќе бирате нови членови или ќе бидат доволни оние кои ќе останате, прашањето? Значи, тоа прашање треба на министерот да му го поставите, односно... Во деловникот тоа нема да го одредувате? Не, во деловникот не можеме ние да одредиме кој што ќе каже и кој како ќе каже. Не, како би била... Ако, иако тие од одредена причина се повлекува. Да. Прашање е до која мера тоа може да оди за да обстане... За да обстане, тоа е прашањето. За да обстане работа. Дали имате тука некаква визија и план? Не, јас немам нити сознание, нити имам, како да кажам, одредено чувство дека може да дојде до таква ситуација. Но на секогаш треба да се имаат сите опции на маса. Се согласувам. Меѓутоа, тоа е работа на оној кој што ја формирал оваа комисија. Така да, прво не знам како е дојдено до тој број 23 члена во работната група. Ние употребуваме збор комисија, меѓутоа треба да се поправиме и да кажеме дека ова е работна група, дека ова не е собраниска комисија, дека не е земена надлежност од собраниската комисија. Немате мандат, всушност, да бидете представници. Ние имаме мандат еден. Тој мандат е даден во решението. Тој мандат произлегува од заклучокот на собрание, од влада и од решенијата што ни ги има дата. Така да, во тој дел, формално, правно, нема никакви проблеми во насока на она што е, како е дојдено до формирање на таа комисија, кои се основите за формирање. Македонија и во време на поранешна Југославија имала промени во устави, имала носење на нови устави, секогаш се формирале работни групи, секогаш тие работни групи предлагале нешто, тие предлози биле ставани на маса и на крај пратениците треба да одлучат. Да. Мене ме прашуваат што ако вие не успеете. Значи, не е да ние не успееме. Прво, државата е таја која што се стреми да изврши одредени меѓународни обврски. Државата е таа која нема да успее, сакате да кажете. Значи, пратениците се тие кои што ќе ја сносат одговорност. А не вие. Не, ние никако нема да сносиме одговорност. Вие секако ќе донесете... Заради тоа што ние ќе изнесеме своје мислење, ќе дадеме аргументи за тоа мислење, како понатаму ќе оди, тоа веќе не е на нас. Значи, тоа да, е да. На политичарите. Но ќе има исход некаков, не верувате дека може да има некакво кочење, циментирање на нечии ставови околу кои нема да се усогласите? Знаете како, треба да почнеме да работиме. Да. Треба да почнеме да работиме и да видиме. Меѓутоа, мандатот што го имаме ни дава поле на делување. И во рамките на тоа поле на делување и ќе работиме. Вие немате мандат да расправате за албанскиот јазик, тоа е јасно. Но сепак, дали е чесно, праведно, кога веќе се отвора уставот, да се почитуваат правата и на албанците, еднакво како што се почитуваат и на бугарите? Значи, јас не гледам дека не се почитуваат правата на барањето да бидат барањето е бар... да добијат. Не, они се на еден начин, албанскиот јазик на еден начин, според уставот е второ. Но имаат рестрикција, рестриктивна. Тие 20% не се однесуваат само за албанскиот јазик. Тие се однесуваат и за сите. Меѓутоа, еве, обратно би го поставила прашањето. Зошто па сега само тоа прашање, ако веќе се отвара уставот? Знаете колку прашања има неразрешени во делот на уставот? Недоречености? Некои прашања кои што уставотворците во тоа време не сметале или сметале не биле визионери? Дека биле... Не, не биле визионери, него сметале дека на тој начин треба да се разрешуваат уставно-правните дилеми со многу помал устав од оно што предходно сме го имали. Јас ќе ви посочам, Уставниот суд е едне од проблемите во делот на заштита на човековите права. Многу
има сега заговарање да се прошири надлежноста на, на Уставниот суд. Да. Второ прашање е исто така, често е во, во разговорите, знае да се каже, судскиот совет. Членовите на судскиот совет, како што е министерот, он е член, меѓутоа може да гласа, не може да гласа. Сето тоа се работи кои што бараат... Интервенции. Одредени интервенции, меѓутоа, за сите тие интервенции треба време, треба многу поголемо овај презентирање на аргументи и влечење на аргументи и од едната и од другата страна, а ние во моментот, покрај мандатот што го имаме таков каков што е, обврска е оваа стратешка цел првенствено да ја оствариме. Да. Дел од остварување на таа стратешка цел е работа на оваа работна група. Колку ние ќе успееме во тоа, се следа, слушам дека има критики, на некој им одговара, на некој не им одговара членовите на работната група, меѓутоа идејата е тоа што е зацртано во меѓународните документи, да, тоа што е зацртано како обврска на државата да може да се оствари. Јас мислам дека сме на крај на овој разговор. Ви благодарам што бевте гостинка Маргарита Цаца Николовска. Во секое време и мислам дека треба да има повеќе разговори во позитивна насока. Треба малце народот да се олабави од стравот дека нешто ќе изгуби. Демократијата се надградува, демократијата се развива. И колку по-демократски се однесуваме, толку сме пошироки и толку повеќе ги оценуваме и ги применуваме вредностите и на демократија, и на плурализмот, и на заштита и обезбедување и на човекови права. Слобода и права се разбира кои се најважни. Благодарам и вас на поканата. Благодарам. Благодарам што не гледавте. Пријатно.